Информациите стигнуваат до вас. Со усвојување на декларација за состојбата на македонското национално малцинство во соседните земји, заедницата на организациите на етничките Македонци протерани од Грција ќе побара од Европската заедница подеднаков третман на човековите права за македонското малцинство без оглед каде живее. Повикот на кој што е предлог декларација и кој што ќе биде усвоена е во правец на тоа дека Европа ги премолчува работите и Европа не ги мери работите со исти аршин за сите национални малцинства во цела Европа, па посебно за македонското национално малцинство во соседните земји. Со цел да се согледаат состојбите со националните права на Македонците во соседните земји, заедницата в недела во Битола ќе организира втората конференција посветена на оваа проблематика. Нагласуваат дека човековите права на Македонците се нарушени во сите соседни земји. Во Република Бугарија им забрануваат собирање и организирање на национална основа. Во Република Грција не им дозволуваа и сега не им дозволуваат да се собираат и да учат на македонски јазик. Не им даваат право да има своја телевизија и други печатени медиуми. Во Република Албанија состојбата не е поместена воопште од она што беше од времето на Енвер Хоџа. Признато е национално малцинство само во регионот на Мала Преспа. На средбата ќе бидат присутни претставници на Македонците од Албанија, Бугарија, Грција и Србија, а за прв пат оваа година ќе присуствуваат и претставници на гораните од Косово.